Добър ден, Доси, да вас, наши ридъм не гледа, че къща един с къста на нашата фреквенция. Съпочеток на Алфаскопа се разбира и на почетокът на новото издание на Алфа Ординация. Днеска ви изпрекаме един посебен празничен поздрав, с оглед на това, що днеска е празникът Свети Трифон и може заедно да, ета, да го прославиме празникът, за това, що имам още едно заедничко дружение, а понатъка во остатъкот от денот или во текот на денот, да си го поминете со вашите най-близки, се разбира да наздравите со виното, за любовта и за убавините, кои што не ги нуди животот. Секогаш е добро позитивното размислување. Позитивното размислување влијае и во, има во голема мера за нашето добро здравје. Ние се грижиме за вашето здравје и секојдневно обработуваме различни теми. Денеска ќе зборуваме за една тема која што може би повеќе е естетски проблем, но никако не е исличен здравствениот проблем. Зошто и како ќе дознаете во следните 45 минути во текот на денешната Алфа Ординација. Зборуваме за трансплантација на коса, а мој денешен гостин е доцент доктор Андреј Петров, дерматовенеролог од болницата Џибадем Сестина. Добар ден за вас, доктор, и добро дојдовте повторно во нашата ординација. Добар ден, задоволство ми е повторно со вас да видам. Од вашата ординација директно во нашата ординација. Да. За нашите гледачи. Близко сме, не е далеко. Така, да. Близко сме и секогаш сте тука се разбира за вашите пациенти, но и за нашите гледачи кои што може би делони се и ваши пациенти, а делони пак се соочуваат со одредени дерматовенеролошки проблеми кои што бараат и совети, прашања, но се разбира и добро решение. Денеска зборуваме за трансплантација на косата, но ќе опфатиме повеќе работи, меѓу кои што на почетокот сигурно ќе ги објасниме и самите причини, првенствено за тоа како настанува губењето на косата, а понатака и до нејзино повторно обновување, растење и се останата за што ќе зборуваме. Да, косата е нешто што природно, да кажеме, е одлика на секоја личност. Влијанието на косата и психолошко, меѓутоа во одредени случаи и здравствено е нешто што ги допира сите. Още едно тоа, да. Така да болестите на косата се едно посебно поглавие во дерматологијата, која има голем, широк спектар на болести и за кои има, да кажам, и посебни истражувачки центри, институти, кои се бават само со тие болести. Нормално дека денес современата медицина дава можности да одредени болести кои некојаш било незамисливо да се третираат, денес да бидат третирани на различни. Своето решение и алтернативите како би можеле да го решат здравствениот или естетскиот проблем. Првенствено би било добро да ете се запознаеме или објасниме, подсетиме како и да е за причините поради кои што доаѓа до губењето на косата. Тука ќе разграничиме се разбирајќи мажи и жени, како и карактеристичната возраст. Опаѓањето на косата не е ексклузивно нешто што им припаѓа само на мажите, да речем. Вообичаено едно правило или вообичаено мислење кое владее во популацијата дека е нормално кај мажите да се јави келавост. Да. И тоа во некое време не можело да биде предмет на поефикасен третман до ерата на трансплантацијата на коса, која денес овозможува решение за тој проблем. Меѓутоа, она што треба да се знае и од тоа што треба и гледачите да ваши и наши пациенти да го чујат и секогаш го објаснуваме дека тоа не е ексклузивно нешто што само ги допира мажите. Може да се јави и кај жените, кога ќе се јави кај жените се јавува вообичаено во една подраматична форма, бидејќи за разлика од тоа вообичаено мислење дека кај мажите е нормално да се биде без коса, кај жените тоа представува и сериозен психолошки проблем кој и текако влијае на нивниот квалитет на живот. При тоа, ова за која зборуваме, така нареченото андрогенетско или генетско условено губење на косата, бидејќи сите ние наследуваме одредена генетика, одредена комбинација на гени кои влијаат на нашата кожа, нашата боја на очи, тип на коса и така натаму. И сето тоа е нешто што е под влијание на генетскиот фактор. Меѓутоа, исто така, факторите на околината имаат своје влијание кое не може да се подцени. Покрај овој тип на опаѓање на косата, имаме ние и некои други типови на опаѓање на косата кои може да се јават уште во детска возраст. Да речеме, така нареченото имунолошко испаѓање на косата или алопеција ареата, како што ние стручно ја
нарекуваме, која може да биде и тотална, може да доведе од опаѓање на кругови на косата до опаѓање на целата коса, па и до опаѓање на сите влакна на телото, до опаѓањето на трепките, на вегите, на влакната по кожата, значи секаде каде што има влакнен фоликул, тој да падне под тесто на не баш разјаснети фактори. Денешната медицина, иако дала одговор на многу прашања, сепак на некои се уште нема прецизни одговори што е тоа што ги предизвикува. Опаѓањето на косата може да биде дел од различни болести кои влијаат на тоа, каде што може да биде опаѓање кое ќе предизвика и лузна на местото на опаѓањето на косата, одредени системски болести кои имаат своје влијание на влакното, на фоликулот на влакното, меѓутоа исто така и подејство на одредени токсични компоненти, на одредени отрови, на одредени хемикалии, може да биде времено како резултат на изложување на зрачање и така натаму. Значи, еден широк спектар на болести влегуваат во болестите на косата, односно во болестите кои се карактеризираат со губиток на косата. Имаме гледач на почетокот, можеме да го вклучиме. Добар ден! Добар ден! Добар ден, повелете! Сакаме да се вклучиме во... Во програма сте, да, ве слушаме во студио, во програма сте, повелете со вашето прашање. Да, поразговараме со докторот. Да, повелете. Имаме проблем, веќе 33 години, значи години и 8 месеци. Так. Добро, повелете. Да, од години и 8 месеци почна во клупчина да паѓа тоа како за алопеција. Ареата. Да. И од тогаш, да не речем, ништо немаме подобрување. И сега нема никаде коса. Колку време трае тоа? Па 33 години, скоро 33 години. О, тоа е долго. Значи, постојат такви случаи каде што ќе опадне косата и каде што во долг период нема раст на коса. Значи, такви се опишани, се користени, веројатно, предпоставам, со оглед на должината на трајање на болеста и одредени третмани кои ги имате правено, заради тоа што е периодот долг кој го посочивте. Вообичаено, тука причината не е јасна. Меѓутоа, лош прогностички знак е кога сите влакна ќе отпаднат, тогаш многу потешко може да се надеваме дека може да се создадат повторно, да почне создавањето на нови влакна. И тоа не е исклучено, треба да се пробува и понатаму, иако таа должина на процесот без коса е прилично долга и предпоставам дека и гледачите ваши се изморени од долготрајното одење по доктори и така натаму, но никогаш не е доцна, бидејќи оваа болест знае понекогаш и спонтано сама од себе да помине. Во случајот се работи за една тотална алопеција, каде што се зафатени сите влакна на телото, меѓутоа она што исто така е важно, бидејќи е процесот долг, е дека се работи за здрава личност, очигледно, човек кој нема никакви други здравствени проблеми и представува само еден естетски проблем кај личноста. Ја советувам да се поново направат одредени лабораториски истражувања, периодично тие да се прават, да се користи терапија која не е штетна, значи која помага да се проба да се стимулира раст на коса, ама која не прави дополнителни проблеми на организмот. Значи тоа може да биде и краткотрајна стероидна терапија, ама не да биде долготрајна стероидна терапија која има и свои несакани ефекти. Може да биде локална терапија стимулативна со кортикостероиди, со миноксидил, со протопик, со тие средства кои вообичаено ние ги даваме, и да се види дали на тој начин може да се индуцира нешто. Постојат и одредени други лекови, меѓутоа тоа се, да речам, лекови кои делуваат на имунитетот на личноста, но сепак тие би требало да оставиме да бидат препишани од страна доктор и ви советувам да периодично сепак не се откажувате и да се пробува со различни стимулативни терапии да се постигне повторен раст на коса, затоа што се случува некогаш кога ќе помине причината, наеднаш почнува растот на коса од необјаснива причина. Значи, таа причина што довела до опаѓање на косата, во одреден момент може да престане да постои. Види вака, ја дури од Кина порачувавме лекови, од Русија порачувавме, од Германија, од каде не, после во Скопје побевме и заби на здраво ваѓавме. И беа таму бевме
месец дена лежевне во Скопје. Тоа да не претерам све, нарасти падни, нарасти падни, нарасти падни, е сега моментално нема тич. Е се, три деца се родени, деца вас има нормално, да не речем, фала му на... А да, да, тука, тука, но, тоа, тоа не е нешто што се пренесува генетски, значи тоа е реакција имунолошка која кај некоја личност се случила. Тоа што расте коса е добар показател и ако ме прашувате прогностички дали има шанси, дали сигурно ќе порасте коса, тоа не можам да ви го кажам, бидејќи вие долго време сте се обидувале тоа да го, да го постигнете. Битно е дека здравствен некој проблем поголем нема, а она што сакам да ви го кажам е да не се измачувате да порачувате од не знам од Кина, од Русија, од секаде. Тоа нема да, да ја смени состојбата, бидејќи да имало такво нешто што револуционерно би довело до, до раст на коса, тоа би било ставено во медицинските протоколи и со сигурно би било давано и препишувано од страна на доктори. Так. Имаме следен гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Сакам едно прашање до докторот. Да. Имам 30 години, сум правила испитување на крв на тероидна и сум примала многу шампони, алфецин, нирел, фитовал и не помогнало ништо, е више може повеќе од 10 години и паѓа многу во косата. И више ме доаѓа срав дека ми се познава темето, патерот ми се глезе и не знам што би требало да признам друго нешто. А иначе се имам поверен тероидна и крвна слика и се ми било во ред, не знам што може да е причината. Па, треба да се направат и дополнителни испитувања. Вие спомнавте само еден хормон, хормоните на тироидната жлезда, кои може да бидат причина за опадјање на косата, меѓутоа не се ексклузивна причина. Треба да се направи хормонален статус кој ќе каже дали има некакви други отстапувања, пред се зборуваме за половите хормони, за тестостеронот, пролактинот да се испита, кортикотропниот хормон, значи сите тие треба да се испитаат и да се види дали е се во ред. Доколку е се во ред, тогаш се работи за една андрогенетска алопеција од женски тип. И тогаш треба да се премине на одредени стимулативни терапии кои ние ги користиме. Доколку е прерадикална онаа терапија трансплантација на коса, тогаш кај бидејќи се работи за господја во случајот со вашата гледачка, тогаш може да се проба со стимулација со плазма или некои од други третмани кои стојат на располагање во нашата болница. Да, ние во продолжение ќе ги објасниме и сите третмани, но нели секогаш даваме предност на нашите гледачи, во моментов имаме уште еден гледач кој може да го слуша на прашањето. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Академија е на телефон. Голем поздрав за докторот, многу го почитувам. Благодарам. Вака, сега имам едно прашање. Јас болувам од псоријаза, уште нели не е најден леков со кортикостероиди. Исто така, од време на време ми се јавува на косата. Е, сега, пошто ние нели сме жени, па ги боиме косите, па нели... Кога ја бојам косата, се појавува како корупки од псоријазата, нели? И сега, ја бојам со природни фарби, сега со кена, да речеме, нели тука нема хидрогени, нема ништо. И ја стимулирам со рицинус, кастор ойл, и така да нема опагење. Сакам да кажам дека никогаш може би кокосово масло и рицинус и шампонот коприва, де капки може да ја стимулираат постава за да почне да раз. Да. И сега ван оваа тема ме интересира за псоријазава. Пак, некој ново лекце дали имате, пошто не сум дошла ке вас одамна. Дали нешто ново, освен кортикото 4 недели, нешто ново, дали е? Не, има нова тема. Има доста работи што се кај псоријаза, барем тие испитувања одат, да кажам, се вложуваат големи средства и има многу лекови кои се користат. Има и локални препарати кои кај нас се достапни, да речеме како што е калципотриол, од кој долго време го има, тој не е од сега. Дали во форма на чист калципотриол, на Дайвонекс или на Псоркутан, дали во форма на Дайвобет, мешан со кортизон. Меѓутоа, тоа е едно многу добро локално средство кое се користи со успех кај псоријаза. Инаку, лек на избор кај хронична стационарна псоријаза која зафаќа повеќе од 10% од кожата е биолошка терапија. Тоа се многу добри лекови. За жал, кај нас не се достапни заради нивната цена.
Меѓутоа, тоа е нешто што е так, револуција во овој дел на лекување на, на псоријаза, бидејќи е значајно подобрено практично делувањето на лековите и отсуството на кожни промени во, во долг временски период, вака народски кажано. Тие се лекови од типот на Хумира, кои се, чии производители се американски, кои имаат одличен ефект кај, кај псоријаза. Меѓутоа, во услови кај, кога тие кај нас не се достапни, имаше неколку можности преку одредени научно-истражувачки проекти кои што беа достапни за одреден број на, на пациенти, ама тоа беа мали серии на пациенти. Јас се надевам дека ќе има повторна можност, па ќе можат и поголем број на, на пациенти да дојдат, па со тек на време да станат достапни на фондовската листа, да бидат покриени, бидејќи се работи за една болест која е фреквентна колку и диабетот. Но во услови кога тие биолошки лекови ги нема во Македонија достапни, лек на избор за лекување на псоријаза се уште златен стандард за, за хроничната стационарна псоријаза е метотрексат. Еден лек кој звучи страшно, ако се знае дека е цитостатики се дава и за други болести, меѓутоа кај кој имаме 20 годишни искуства дека се дава без проблеми и дека пациентите одлично го поднесуваат и им овозможува да живеат нормално, да немаат всушност никаде по телото тие кожни промени. Да се навратиме на нашата тема или онаму каде што застанавме, пред да позборуваме за, за тоа како изгледа целата таа постапка на трансплантирање на куси. Аз би сакала претходно во овој дел да споменеме, кажавме дека постојат различни причини за губиток на кусата и ке мажите и ке жените, но прашањето ми е во, во одредени периоди или одредени состојби во животот, каде што може би имаме постресен или понапорен период, или тоа е некоја травма, стрес кој што е преживен, бременоста, тука ќе ја споменеме исто како состојба, каде што што се случува моментално или периодично губење на, на косата, но потоа таа се обновува. Прашањето ми е, после кукав период, доколку косата постојано паѓа, би требало да се загрижиме и кога е време за консултација еве со дерматолог за тоа што всушност треба да се превземе. Од почетокот зборуваме доколку е само периодично паѓање, паѓање за какви средства би можело да се користат, понатаму или за одредени стимуланси, па се до методите каде што треба да се направи некој поригорозен чекор. Одлично ви е прашањето, бидејќи е суштинско и многу е често, се случува доста често. Сосема е точно дека одредени влијанија во животот имаат ефект на опаѓањето на косата. Вие спомнавте едно, бременоста во секој случај може да доведе до, до опаѓање на косата поради тие, таа хормонална бура низ која поминува организмот во тој период. И јас еднаш месечно имам предавање кај нас во Систина со бремени жени во рамки на таа, тие предавања кои одат во болницата и од други специјалности, да, кај што објаснувам дека тоа е нормална појава и дека треба да се спремат и психолошки пациентките и едните мајки дека тоа е времено и дека по, по породувањето со стабилизација на, на хормоните таа работа ќе помине. Тоа е нешто што, што често се случува. Заради периодот, оно што го препорачуваме е само една стимулативна терапија локална која може да се дава. Сето останато се препушта на, на, на витамините, на витаминската терапија и на поминување на периодот кој со нормализацијата на хормоналните нивоа ќе помине. Доколку тоа продолжи да трае, има начин како, како може да се третира, се испитуваат повеќе работи и кај жените е полесно, бидејќи може да се даде и хормонална терапија, кај мажите не ја даваме заради тоа што може да предизвика дефекти на либидото, што е за еден маж многу по-важно од толку тоа дали има коса или нема на, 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 на главата. Оно што исто така сакам да го истакнам е дека стресот е важен фактор. Стресот може да влие на, на едно дифузно опаѓање на косата, меѓутоа може да влие на опаѓање на косата како кругови, кои што во одредени стресни ситуации се знае дека при непријатни ситуации во животот некои од луѓето така реагираат на, на стресот. Некои дури и на одредени инфекти така реагираат. Има такви случаи опишани. Исто така, одредени терапии, да речеме, не знам, луѓе кои се изложени на, на, на зрачна терапија, одат на зрачење. Тоа е времен ефект. Со текот на времето ќе се нормализира косматоста кога ќе заврши ефектот на, на рентгенските зраци. Сето тоа се работи кои, кои делу, се во оние времени, да кажем, или временски ограничени опаѓања на косата или алопеци. Таму користиме лекови за, за стимулација. Доколку
има потреба, потоа им сугерирам и одредени нови терапијски модалитети кои може да, да ги употребува. Најчесто употребувам во светот локален препарат, зборам за нешто што се нанесува на дворешно, што не се пие, е миноксидил. Тоа е едно средство за стимулација на раст на косата. Таму кај што тој не помага, им препорачуваме една метода која е многу популярна и во Америка, а ја работиме и ние кај нас, тоа е стимулација со плазма, богата со тромбоцити. Се вади крв од пациентот, се центрифугира, таа се засилува на одреден начин и се, плазмата богата со тромбоцити се инјектира со, дали со игла понекогаш. Сега во поново време користиме специјални пенкала за таа намена кои со многу почести убоди на контролирана длабочина се нанесуваат и на тој начин се стимулира раст на коса. Тоа е една исто можност, особено која ја нудиме и која е многу добра за оние кои не би сакале да се подложат на трансплантација или таму кај што трансплантацијата не е индицирана. Имаме гледачи на линија. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден, повелете. Дали сум во линија? Да, во програма сте, повелете. Поздрав за сите вас, па се ми прогласи. Едно прашање, ако може. Може. Девојче од 7 годишна возе. Воопшто не му дасе косата, му станува така. Воопшто не расе. Ни му пажа, ни никто, ама не расе. Дали може нешто да ми кажете во вас? Не ве разбирам сега. Значи, косата опаѓа или опаѓа, па не, расте? Не му расте. Толку колку што израснал и не расте повеќе? Да, не расте повеќе. 7 години и повеќе не и расте. Се постепено, овот скуи се веќе воопшто не расте. Треба да се види за што се работи, тоа е невообичаено. Косата постепено расте, споро расте, тоа е точно, меѓутоа не може да не расте воопшто. Можно е доколку нема, доколку се работи за некоја од овие алопеција, реата кои ги зборувавме или имунолошки опаѓања на косата, ако тоа не се вистински влакна, терминални влакна, туку се некакви, да кажам, влакна со послаба вредност, сега да не користам термини кои за гледачите ќе бидат прилично непознати, тогаш може да тие влакна не растат и тоа да стои така како мов, да кажам, на површината. Меѓутоа, доколку пораснат тие црни, терминални влакна, тогаш таа коса има нормален тек, нормален развој, влакната на косата имаат еден циклус на постепен раст и на опаѓање во период од 2 до 3 години. Значи, секое влакно за 2 до 3 години се заменува со ново, се обновува. Тоа е еден природен циклус. Треба да се види за што се работи вака. Да. Најдобро е да се јават кај некој од колегите дерматолози во местото на живење. Така. Добар ден за следниот гледач, да го слушаме следното прашање. О, добар ден. Добар ден, повелете. Јас би поставил едно обратно прашање за докторот. Што значи, дали постои корелација на усмисувања над преку 60 години, космато се одлична, не белење на косата. Дали е во корелација со физиолошко здравствената состојба на организмот или генетска предиспозиција? Исто малку академско прашање. Добро, интересно прашање. Тоа е генетика. Јас на воведот малку кажав дека има луѓе кои задржуваат нормалната косматос со мала назначена триангуларна алопеција, опаѓање на прорачување напред фронтално за листоците народски кажа. Да, за листоците. Меѓутоа ја задржуваат нормалната косматос, некои луѓе ја задржуваат и нормалната боја на косата. Меѓутоа тоа е генетика, тоа е под влијание на генетските фактори, вообичаено и во фамилија ако се кога ќе ги распрашате наназад тоа е така. Исто така кога ќе распрашате еден млад човек кој е загрижен за губењето на косата и кој доаѓа да бара чаре со некоја од овие методи кои стојат кај нас на располагање и кој ќе го распрашате како беше кај татко ти, кај чичко ти, кај брат ти, да, ќе кажат дека истото тоа се случувало и дека ги имали истите проблеми. Така да генетиката е еден фактор на кој за среќа некогаш како во случајов или за жал во некој случај не можеме да влијаеме. Тоа се работи кои ги имаме како наследство од нашите родители и работи кои не можеме да ги промениме. Да. Господинот праша за небелење на косата со текот на годините, а тука нели прашањето логично ново и за белењето на косата ќе многу помлади личност отколку што треба да биде кога е косата побелена, тоа значи дека исто е генетски. Исто тоа е генет, тоа се генетски фактори кои влијаат да влакното под дејство значи на една одредени хемиски промени кои се случуваат во него, да не ги замурувам гледачите сега беле. Има дури луѓе, дури и во детска возраст, кај што ќе се јави бело влакно
или прамен на бели влакна, заедно со, да речеме, бели флеки некои на кожата, така наречената полиозис, која оди заедно со витилиго. Тоа е исто така честа работа која се случува и не е некој здравствен проблем, повеќе како еден белек кој ќе го носат во текот на целиот живот, кога е прамен во косата и не е толку страшен. Проблемот е понекогаш кога ќе се јави на трепките или на вегите и тогаш делува малку... Ама и за тоа се корегира со коректори, со одредени средства кои може да се најдат. Знаете, сигурно дека ќе најдат пусти мислење дека ако некој има порано побелена коса, дека има повеќе нервози, но тоа веројатно не е точно со оглед на објаснувањето. Не е точно. Имаме повторно гледаш. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден. Слушай, јас немам коса памет од него, кај што работив, мојот технички директор му падна косата све до капче. И беше невека во некој држава, во Југославија. Ми даде мене книга, дојсто се излечил и ја ја чувам таа книга. Ми ја даде, ете, бев работник него многу време, 30 и некој година. И ја чувам тој лицот, дојсто за ничи, од која држава беше нас. Добра. И тоа сакам да ти кажам, ама не знам на кога. Само тревет. Слушав еден човек, дека се жали, че многу пожела коста, така. Добро. Ако знаете како се вика книгата, тогаш можете да кажете во режија, ставете ги вашите податоци, па ако некој се заинтересира, ќе го пренасочиме ке вас, разбира. Ви благодарам за советот и за загриженоста за останатите гледачи кои што се уваат со вакви проблеми и му посакувам добар ден на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден. Прво, ви честитам на студијата. Друго, го поздравувам на другарот или господинот Андреја Петров. Добро. Благодарам. И он бил кај мене од тоа околишен поздрав. Ако може да го слушнеме? Ви благодарам на честитка. Повелете. Само ако може малку побрзо, а доколку имате прашање, бидејќи нема уште многу време. Ве слушам, повелете. Ало, добар ден. Ве слушнавме за поздраво. Дали имате прашање? Па, сакам да прашам нешто. Да, повелете. Па, ене спикерка на го прашуват, некој друг. Добар ден. Значи, во програма сте, поставете го прашањето, доколку не вас противно, ќе мораме да продолжиме. Добра, ќе причекам. Поставете го прашањето. Па, ене прашува некој друг, му поставува прашањето. Добро, во режија, нека ви објаснат, па потоа повторно ќе ве вклучиме, бидејќи навистина немаме време, имаме уште доста за разговор. Што значи дека, да, тие се неколку методи или препораки, совети кои што се користат доколку се случува периодично опаѓање на косата, да побрзаме и да стигнеме ке трансплантацијата, која што е наша денешна тема. Кога е време за трансплантација, како се одлучува тоа и како изгледа процесот, доколку може да го склопиме во еден одговор. Значи, точно е дека временски мора да има 18 години пациентот за да таа е некоја долна граница да можеме да кажеме дека може да размислуваме за трансплантација. Ако ме прашувате која е идеалната возраст е помеѓу 25 и 35 години. Меѓутоа сме правеле и кај 20 годишни пациенти, сме правеле и кај 70 годишни пациенти трансплантација. Така да еден прилично широк дијапазон на возрастен кој може да биде предмет на трансплантација. Проценката треба да биде направена врз база на објективниот клинички преглед кој ќе се направи кај пациентот, ако има отсутство на други болести, ако гледаме дека не е тоа имунолошки условие на опаѓање, ако гледаме дека нема таму лузни на кај кој е предизвикан терминален, да кажам, губиток на влакна, тогаш можеме да размислуваме за трансплантација на коса. И тој е период кој во кој се решаваме да направиме таков чекор, при тоа зборувајќи со пациентот, ако е премногу млад, му објаснуваме дека може би со тек на време и остатокот од неговата коса ќе продолжи да паѓа. И дека тоа што сме направиле, тие влакна што ќе ги пресадиме, ќе останат, меѓутоа остатокот од неговите собствени влакна, може би во тек на животот ќе продолжи да опаѓаат, како резултат на генетиката, нормално, и дека може би уште еднаш ќе треба да се прави во текот на животот понатаму трансплантација на коса. Процедурата се изведува во
Кај нас во болницата, во координација со тим експерти кои само тоа го работат, ја вршиме заеднички и се работи за процес кој се изведува во локална анестезија, кој трае прилично долго, 7-8 сати целата интервенција, се вадат влакна од тилот, од пределот на косата кај што има коса, предходно се прави проценка нормално, дали тоа може да се направи, има пациенти кои нема доволно коса и кои не може да се направи. Таму кај што може, целата процедура се завршува во полудневна хоспитализација и доаѓа, да речеме, човекот во 8 часот и во 4 попладне се заминува дома и има коса на тој дел кај што никогаш не имал коса предходно. Има една процедура на нега која ја советуваме. Тоа е една метода која веќе 4-5 години кај нас во болницата се работи и во која имаме задоволителни резултати. Да го вклучиме гледача. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Дали сум по програма? Да. Да, ве слушаме. Повелете. Лака. Многу поздрав до лекарот и до вас. Благодарам. Благодарам. Би сакала да поставам едно прашање. Да. Мојот внук е 21 година. И во главчето, во главата се јавија неколку дупки, коса испадната. Добро. Гледам дека се секирате, јас сакам да ве охрабрам да не се секирате, да не се грижите. Бидејќи има многу случаи кај што така имало тие празни простори или дупки што ги кажувате на неколку места, па потоа пораснала коса и сама од себе, дури без терапија од доктор, а може и да се помогне со стимулативна терапија која може да се применува. Се прават одредени лабораториски испитувања кои редовно ги правиме, околку се е во ред, има одредени лосиони, одредени кремови кои се даваат, кои може да помогнат да се стимулира раст на коса, кај понекогаш правиме и методи со убоди, со инјектирање на одредени средства во главата, во кожата. И тоа е нешто што во голем број на случаи доведува и до повторен раст на коса. Нема никаква причина за загриженост, заради тоа што верувате дека најчесто тие луѓе се здрави целосно, а може да им порасте нормално коса како на секој друг човек. Ние, бидејќи гледаме и многу лоши работи и лоши болести, затоа ви кажувам, немате никаква причина за загриженост. Треба да си побарате доктор, да се проба, има шанси да успее да се врати нормалната косматост. Дали трансплантацијата на косата се прави откако сите други претходни методи се испробани и, да речеме, не се доволно успешно? Да, трансплантацијата на коса треба да биде направена тогаш кога е тоа индицирано. Не може да биде направена кај пациент, има пациенти кои имаат коса, да речеме, делумно, и сакаат да се направи трансплантација на коса. При тоа не се свесни дека ние не можеме да ставаме влакна врз постоечки влакна. Треба да има празна зона, лопетична зона без влакна, кај што може да се тоа направи, дали напред на челото, дали на тило, дали по целата должина на косата која е испадната, зависно од типот на опадење на косата, бидејќи тоа има од прв до 6-7 стадиум се градираат интензитетот на опадење на косата. Да. Но вообичаено прво се пробува со поблаги методи, со средства за стимулација на раст на коса, за одржување на влакнетоста, значи за сочувување на она што го имаме како ендоген, внатрешен, собствен потенцијал за раст на коса, па потоа кога веќе се исцрпени тие методи, се преминува на трансплантација на коса. Меѓутоа, понекоја се користи и комбинација на двата третмани. Има често пати луѓе кои доаѓаат, особено млади луѓе, и велат, абе, докторе, се ми е јасно ти што ми кажуваш, ама јас сакам сега да го направам, додека се уште имам коса. Не сакам кога сите ке знаат дека целосно ми е опадната косата, тогаш да правам трансплантација на коса. Така да гледаме да направиме некој баланс во договор со пациентот. Меѓутоа, јас сум против некритично трансплантирање на коса таму каде што на тоа не му е местото, бидејќи тогаш е само еден комерцијален ефект, а тоа не е добро за пациентот. Имаме уште еден гледач кој што воедно ќе биде последен за денеска, со оглед на времето. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Да ве поздравам најпрво. Сакам да прашам. Породена сум пред 3 месеци и косата ми паѓа се многу. Имам многу препарати за имено, ама ништо не имам подобрување. Дали е нормално и до кога ви траа процесот? Да, оно што го зборува. Тоа предмалку го зборувавме. Моја сугестија е да направите една лабораторија, да појдете на доктор, да се види каква е состојбата, крвна слика,
хормоналните анализи да се направат, тоа е всушност еден период кој е, кажам, нормален процес кој се случува во бременоста и после бременоста, во периодот на лактацијата, но треба да се испитаат одредени анализи, да се види како тоа изгледа. Ако е се во ред, немате никаква причина за загриженост, може да се користи стимулација со одредени шампони, со одредени средства кои исто така стимулираат раст на коса. Кај жените може да се дава, има локални гелови, естрогени препарати кои може да се нанесуваат локално, меѓутоа, за да не биде тоа вака ад-хок кажано на невидено, најдобро прво да појдете на доктор, да тоа види како изгледа и да ви сугерира соодветен третман. Немате причина за загриженост, тоа е времено опаљање на косата. Кон крајот, и ако споменавме, сепак сметам дека има уште нешто да се додаде околу методот за зголемен раст на коса со плазма, богата со тромбоцити, како што кажавте, или попознато или постручно како ПРП. Да. Така што и овој метод кој што верувам дека се бара, а исто така и е добре доеден кај оние кои што може би им расте косата, но сепак им е ретка и недоволно, нели? Недоволно густа за да бидат задоволни со својот изглед. ПРП е многу добра метода. Таа на времето е почната за подмладување, за така наречениот вампирски лифтинг, заради црвената боја која имала бидејќи со крвта, практично се правело подмладување на лицето. Денес има и други методи кои се користат, ласерски техники и така натаму, кои се суверени во таа област. Меѓутоа, откриено е пред известно време дека таа плазма богата со тромбоцити има одличен ефект на стимулација на раст на влакна. Таа плазма богата со тромбоцити се користи и во други области, како што е да речеме ортопедијата, во своји индикации и така натаму. Меѓутоа, во светот, а и кај нас, ние користиме многу за кои не се решават за трансплантација или таму каде што сакаме да избегнеме трансплантацијата на коса, да ја засилиме косата, да го засилиме потенцијалот за раст на влакна. Една елегантна метода која се исто така за неколку часа се применува во болницата со вадење на собствената крв, значи природен составен дел на организмот, не е нешто страно за надворешно за пациентот, се центрифугира и таа плазма се инјектира во самата кожа на главата и со тоа се стимулира раст на коса, може да се повторува повеќе пати. Имаме ние пациенти кои по 15 на пати го имаат направено тоа до сега кај нас, заради тоа што се задоволни. Генерално советуваме минимум 2 пати годишно да се направи таква постапка за стимулација на раст на коса. И ефектите се добри. Претежно се решаваат и мажи и жени, меѓутоа тоа е ексклузивен избор број 1 кај женската популација која потешко се решава на трансплантација на коса, а и поголем е дискомфорт пред една таква интервенција со оглед дека треба да се отстрани во целост постоечката коса или целосно или во одредена зона што прави одредени проблеми заради должината на косата кај жените, да. Потребно е многу подолго време за таа да порасте во нејзината природна големина, кај мажите таа за 2 до 3 недели расте, да. На некое ниво кое е, да кажам, вообичаено. Доктор Петров, ви благодарам, ми беше задоволство, како и секогаш така единска, што бевте мој гостин, заедно со мене за нашите гледачи и за овие совети и препораки, доста смирувачки за гледачите кои што се соочуваат со овој проблем, загрижени за своето здравје и за својот изглед, дека сепак постои решение и дека сето тоа што е потребно е консултација со доктор и наоѓање на вистинското решение за нивниот проблем. Ви благодарам и вам, задоволство ми е секогаш да бидам со вас во емисија. Ке се видиме во следна прилика, се разбира со друга тема од вашиот домен. Ви благодарам за денешното внимание, ќе ви посакам убав празничен ден и се разбира сме утре повторно заедно со вас на Фреквенција на Алфа, со уште една нова тема, како и многу содржини кои што верувам ќе го задржат вашето внимание. Довидување.